Претседателката Гордана Силјановска-Давкова го предаде мандатот за формирање на влада на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски. Претседателот на Собранието беше избран со 76 гласа за. Овој резултат и преговорите што се во тек ми даваат за право основано да сметам дека лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Христијан Мицковски, има сериозна можност да формира влада, односно да освои 61 глас. По превземањето, Христијан Мицкоски најави брзо составување на владата. Сакам да најавам дека набрзо денеска ќе биде составена новата влада, реформска влада, влада која што ќе има основна цел и задача да се занимава со реформите, да ги движи процесите напред, да не тонеме како држава и како општество во политичкото мучуриште на меѓуполитички препирки. Мицкоски уште еднаш напомена дека ќе се зафати за решавање на проблемите во здравството, образованието, правдата и корупцијата. Тоа се предизвици, како и многу други, кои што идната влада ќе ги има пред себе за решавање. Имаме начин, мотивирани сме. Излеговме на овие избори со програмата Платформа 1198. Најголем дел од решенијата за сите овие напластени проблеми се таму. Добивме речиси половина милион гласа од страна на граѓаните на изборите за таа програма и таа програма треба да се спроведе. Рокот за формирање на новата влада е до 25 јуни, но според извори од партијата се очекува владата да се формира за 3 до 4 дена.